Слуга Твојот Благ Духом нека ме води во земјата на правдата. Слава на Отца и Сина и Свети Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Алилуја, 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 слава Ти, Боже, алилуја, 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 слава Ти, наше Боже, алилуја, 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 слава Ти, Боже, надеж наша. Го празнуваме, принесувајќи му на Христа пофалби: Преблажене Георгие. И нине, и присно, и во веки веков. Амин. Сите ние кои со љубов приоѓаме кон Твојата добра. Зашто Светиот Дух ќе ве научи во истиот час што треба да кажете. Слава Тебе, Господи. Ангел вопијаше: Благодатне, чистаја Дево, радуј ся, и пак и реку: Радуј ся, Твој Син воскресе тридневен од гроба. И мертвија воздвигнул, јудие, веселите ся, свети ся, свети ся, Нови Ерусалиме, слава Бог Господња на Тебе воссија. Ликуј нине и весели ся, Сионе, имже чистаја красуј ся, Богородице, остани рождества Твоего. Житието на овој славен и победоносен светител ни кажува дека бил роден во Кападокија од богати родители. Татко му пострада за Христа, а мајка му се пресели во Палестина. Кога порасна, Георги отиде во војска и во својата 20-та година го стекна чинот трибун и како таков служеше при царот Диоклецијан. Кога овој цар започна страшно гонење на христијаните, Георги истапи пред него и отворено исповеда дека е христијанин. Царот го фрли во затвор, па нареди нозете да му ги стават во клади, а на главите да му положат камен. Потоа нареди и го врза на тркало, под кое имаше штици со големи клинци, и така го вртеа додека целото тело не му се направи голема рана. Ова го закопа во ров, така што надолу од земјата му беше само главата, и го остави во ровот три дена и три ноќи. Потоа со помош на некој магионичар му даде да испие смртоносен отров. Но при сите овие маки Георги непрестано го молеше Бога и Бог веднаш го исцелуваше и на големо одушевување на народот го спасуваше од тие големи маки својот маченик од смртта. Кога Свети Георги воскресна еден мртовец, тогаш многумина ја примија верата во Христа. Меѓу овие беше и царевата жена по име Александра и главниот жрец Атанаси, земјоделецот Ликери и Валери, Донат и Тери. Најпосле царот ги осуди Свети Георги и својата жена Александра на смрт. Со меч блажената Александра издивна на губилиштето пред да ја убијат, а Свети Георги го убија во 303 година. Безбројни се чудата што се јавија на неговиот гроб. Многубројни се и неговите јавувања во сон и најаве. На многумина кои што го спомнуваат и ја бараат неговата помош до денешен ден. Сиот разгорен од љубов кон Господ Христос, Свети Георги без тешкоти остави се заради својата љубов, чин, богатство, царски почести, пријатели и сиот свет. За оваа љубов Господ го награди со венец на невенлива слава на небото и на земјата и со живот вечен во своето царство. И го дарува со сила и власт да им помага на оние што го слават и призиват неговото име во бедите и неволјите. Свети славен и победоносен светители Георги, моли го Бога за нас грешните души, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Амин. Смерти у смерть поправ, и сущим во гробех живот дарова. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние што беа во гробовите живот им даде. Бог Господ јавися нам, благословен град и во имя Господне. Бог Господ јавися нам, благословен град и во имя Господне. Богородице, прилежно ние влечем грешен и смирени, и припадаем в покаяние, зовуще изгубени души. Христе, помози нам, милосердствовавши, ошеся погибаем множества прегрешений, Твое равнище, Тя едину надежду имами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И нине и присно и во веки веков. Милосердия Твои призываем, благословен Богородице, надеющися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою объят, ибо еси спасение рода христианскаго. Да внимаваме, мир на сите. И духови твоему. Алилуја, алилуја, алилуја. Премудрост, способна да го слушаме Свето Евангелие. Мир на сите. И духови твоему. Ќе се чита Свето Евангелие од Јована. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Во она време влезе Исус во Ерусалим. Во Ерусалим имаше оча бања, која беше на еврејски наречена Витезда, имаше пет тремови. Во неа беше многу народ, болни, слепи, громи, суви, кои очекуваа да се развижи водата, и кој прв ќе влезеше во неа, оздоравуваше секоја болест кој боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Овие да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За небесен мир и спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За овој храм, за неговата суверена мостра Божја, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се освети оваа сила, да исто ти слугата на Свети Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се задоволи до дејство на превршена Троица, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се души тел, да се изгони секоја непријателска сила. И спомни, Господи, чеда за здравје и спасение, кои сите се присутни во овој храм. Здравје и спасение спомни, Господи, секој во сите храми. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, объедини всем православным христианом нашим, на сопротивния даруяй, и Твое сохраняяй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, объедини всем православным христианом нашим, на сопротивния даруяй, и Твое сохраняяй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, объедини всем православным христианом нашим, на сопротивния даруяй, и Твое сохраняяй крестом Твоим жительство. Твое сохраняяй крестом Твоим жительство. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни, помилуј не. Свети Боже, свети, свети, свети безсмртни, помилуј не. Свети Боже, свети, свети, свети безсмртни, помилуј не. Слава на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Зашто Твое царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Господи, кој си направил со својот збор и си наредил на земјата да раѓа многу различни плодови, за наслада и храна наша, кој трите момчиња и Даниила, кога биле во Вавилон, хранејќи ги со семиња, си ги покажал посветли од оние што биле во сласт, хранејќи ти самиот себлаг цару, благослови ги овие семиња со различни плодови, и освети ги нив, и што ги јадат и нив, зашто на Твојата слава. Великомаченик Георгиј, ти принесуваме Ѓурѓе, ти принесуваме во жртва и во чест на Пресвета Мајка Богородица, за здравје и спасение, спомни, Господи, чеда. Имињата кажувајте, ајде. Јовче. Јовче. Дивна. Не. Сара. Сара. Никола. Никола. Дарија. Дарија. Сања. Сања. Даниел. Даниел. Дај му се на сите нивни желби исполнети, здравје и спасение. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Святи мученици, же добре страдальчество ваше и венчавшеся, молитеся ко Господу помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе, апостолов похвало, мучеников радование, иже проповед Троица единосущная, Исаие ликуй, Дева имя во чреве и роди Сына Еммануила, Бога же человека, восток имя Ему, Его же величаеште ублажаем. Големо име. Света Троица, Пресвета Богородица, помагај нас. Големо име, Света Троица, Пресвета Богородица, помагај нас. Големо име, Света Троица, Пресвета Богородица, помагај нас. Христос помеѓу нас е и ќе биде. Христос помеѓу нас е и ќе биде. Христос помеѓу нас е и ќе биде. Ајде, кажете вака. Исус воскресна, од смртта смрт ја победи, и оној што беа во гробовите живот им даде. Амин. Загоди дали има некој да се јави? Ево ние. Ајде, со среќа. Со среќа, ние. Тие. Здрави, живи. Амин. Тоа е за дом. Тоа ќе оскажете им да те ние. Колку саат?